Поради обврските на македонската репрезентација во престојниот викенд ќе има мала рокада со одигрувањето на прволигашките и на второлигашките првенствени натпревари. Веќе објавивме дека второлигашите редовното шесто коло ќе го одиграат во недела, 4 октомври, а пак прволигашите редовното осмо коло ќе го одиграат во сабота, 3 октомври, а еден меч ќе се одигра и во недела на 4 октомври. Веќе се делегирани официјалните лица за овие натпревари и веднаш паѓа во очи дека по мала пауза на една штипска судиска тројка им е доверена задачата да го води натпреварот на Чаири, кој заслужува внимание, а тоа е мечот Шкуп и Борец. Главен судија на овој натпревар ќе биде Крумислав Ѓоргиев, прв асистент ќе биде Никола Караколев, а втор асистент ќе биде Кристијан Џонов. Улогата на четврти судија ќе ја има струмичанецот Маријан Гоцевски. Делегат ќе биде Васко Бошевски од Битола, а контролор ќе биде Ванче Костенчев од Скопје. Еве ги комплетните парови за ова осмо прволигашко коло. Во сабота, 3 октомври, со почеток во 15 часот ќе играат Шкендија Силекс, Работничка академија Пандев, Шкуп и Борец, Македонија Ѓорче Петров, Струга Трим Лум и Беласица Ренова. Во недела, 4 октомври, со почеток во 15 часот ќе се сретнат екипите на Пелистер и на Вардар.